В работените во детската градинка Павлина на Велјанова денеска со куклена представа го одбележаа денот на шумите. Целта на представата е дечињата што подобро да се запознаат со природните богатства и со тоа колку е важно да се чува и заштитува природата. Оваа представа ни беше со повод дечињата да може да со цел дечињата да научат дека не треба да ги загадуваат планините, дека треба да ги чуваат, дека не треба да ги кршат гранките и не треба да фрлаат отпадоци каде што ќе стигнат. Затоа во таа чест ја спремивме оваа куклена представа и беше изведена од сите колешки во сите 4 објекти и сите дечиња може да ја проследат целата представа. На дечињата од детската градинка Павлина Велјанова клон 4 им се допадна и со внимание ја следеа представата. Допорно ново представа. Што научите од оваа представа? Да. Треба да чуваме шумите, да не дуваме шумата. Дека треба шумите да ги чуваме, да не ги загадуваме. Не загадуваме шумата. Добро, и како се допорно? Да. И во останатите детски установи во општината преку куклена представа го одбележаа овој ден. Вработените овде велат дека ова е само еден дел од планираните активности кои ќе следат во текот на оваа учебна